Сакате да готвите, но подготовката на состојките ви е напорна. Сечкање, рендање, мелење, кое ви одзема многу време, напор и може да се повредите. Олеснете си го животот. Вие представуваме Делимано Брава 3-во-1 рачната мелница. Практична алатка за рендање, мелење и сечкање на храната за неколку секунди. А сега сите членови на клубот со 5 звезди ќе ја добиете со дури 40% попуст по неверојатна цена од само 1190 денари. Делимано 3-во-1 рачната мелница има силна вакумска основа, па може да ја наместите каде и да посакате на многу едноставен начин. Само свртете рачката и готово. Основата е прицврстена. Во комплетот има 3 различни сечила. Со ситното ренде едноставно измелете јатки и бисквити за торта, пармезан или пак кромит за сосови. Со крупното ренде изрендајте јаболка за пита, чоколадо за вашите десерти или пак кашкавал за вкусна пица. Со ножот за сечкање исечкајте краставици, тиквички и моркови за вашата салата или пак тенки компири за чипс. Сосема безбедно, бидејќи рацете воопшто не доаѓаат во допир со сечилата. Многу брзо и лесно, без електрична енергија или батерии. Само завртете и за неколку секунди имате полна чинија, без мака. А потоа мијењето е лесно. Деловите се вадат, па само исплакнете или ставете ги во машина. Нема повеќе мака. Заборавете на старите непрактични алатки. Сега може да ја подготвите храната за неколку секунди. Погледнете го овој тест. Делимано рачната мелница изренда многу повеќе моркови во однос на рендето, а и прстите ви се безбедни. Исечка и двојно повеќе краставици за салата на многу едноставен начин. Сечкајте, мелете, рендајте, брзо, безбедно и лесно со Делимано Брава 3-во-1 рачната мелница. Само прицврстете основата, одберете го саканото сечило, еден клик и започнете. Лесно исечкајте, изрендајте или измелете омилената храна за вашите омилени оброци. Со Делимано Брава 3-во-1 рачната мелница, сега со ексклузивна цена за сите клуб 5 членови. Не пропуштајте, нарачајте ја уште веднаш Делимано Брава 3-во-1 рачната мелница за 1990 денари или по неверојатно ниска клуб 5 цена од само 1190 денари со 40% попуст. Нарачајте на телефонскиот број што го гледате на екранот на delimano.com.mk или во нашите продавници.